заокружи Куршуми над Бродвеј драмски театар. Како бе зезно. Мислевте ќе агитирам сега политички. Време на молк. А најдобра агитација е кога ќе направиш добра представа, особено феноменална премиера, и кога у тој случај заокружуваш на таа представа, тоест играш на таа представа. Тоа ти е најдобро потрошен глас. Тоест најдобро потрошени пари на некој начин. За да купиш карта за таква представа. Не е се одно што го зборев, што го видов, се покаже у најдобро можно светло вчера на премиерата на Куршуми над Бродвеј. Од драмски. Јас стварно не памтам повозбудена и посрекна публика и за време на представата и после неа на коктелот. И се случи една работа што ми се нема случено, може би од појма немам, од 98-99 година. И тоа не тука, мислев дека тоа не може никогаш тука да се случи. Тогаш бевме со една представа во Бугарија, во Стара Загора, мисла. И завршува представата, со Филоктет бевме, тројца глумевме во Филоктет, режија и текст на Љубиша Георгиевски покоен, кој што беше и председател на парламентот едно време, го знаете, познатиот режисер. И завршува представата и мене тој гардероберот нешто ми помага да се ослободам од костимот, пошто беше комплициран, бев целиот узаво и завиткан. И јас си го зијам тоа, док се очминкав, док ова, док она, го зијам тоа кожното ранче, што си чував ствари у него. И гардероберот ми вика, тамо е, вика, тоа театарското бифе што им беше. И ја фала и одам овакво, ми отварам врата, значи бифето, голем простор, препуно со глумци, режисери, сценографи, од цела Бугарија дојдени да гледаат представа у Стара Загора, преубав театар еден стар. Исто пошто е Стара Загора и театарот е стар. И дојдени од сите страни да гледаат македонска представа, дека и Љубиша Георгиевски, така натаму, знаеш. И ја влагам пуно тоа и како влагам и сите стануваат и почнуваат да ми аплодираат вака. Ја мислам, му аплодираат на овој колега, овој најстариот што беше у моментот со нас, у екипата, ние бевме млади, он беше најискусен тогаш, Петар Темелковски. Ја мислев за него и вака се вртам, гледам, нема никој позади мене. И овие аплодираат, ја добро, фала, се поклонам, фала. Не застанува аплауз. Луѓе, ако ви кажам едно 8 до 10 минути, знаете колку станува тешко и непријатно после некој време да стоиш и они уште да аплодираат. Луда работа. Значи 10 минути аплауз. Значи вака никој не седне, значи тоа трае. И мисле дека никогаш таква работа нема да ми се случи у Македонија. Ние, за некои работи сме подруги. Тоа е уште еден доказ дека не сме ист народ. Немаме ист овој пристап кон театарот. Бугарите се тука многу, како да ви кажам, многу обсесивни, фанатични, стварно го посебен пиетет во Бугарија имаат кон театарот. Јебих. Да кажеме нешто фино и за нив. Ја мислев нема да ми се случи. Вчера завршија премиера. Ја едам нешто, пошто нашите луѓе беа собрани у нашето внатрешно место што е за коктели. Значи, не беа тамо во кафичот на Драмски, кај што нели публика веројатно си искочила другава неутрална и си влегле у кафич, пошто имаше и жива свирка. И ја не знам до кафичот, не знам што да земам и појма немам. Пун кафич. Влагам у кафич.
тука застанува музика и сите почињаат аплауз, вака, да. И вика мајко му, вака, викам пред, не знам колко е, 98 да било тоа, 98 година, тачно, сега ми текна 98, сега 2025. Доживав таква работа и тоа у Македонија, кај што мисле дека тоа никогаш нема да одежи. Што е добра, ако оваа представа толку ги воодушевила луѓето и толку ги сменила у главите и толку им ги отворила кон надвор, да искажат на таков начин едно почитување и една добро расположение поради добро поминато време во една представа. Тоест поради една представа. И добро. И нормално после еден таков свечен чин ќе чуеш, ќе видиш различни работи. Пример беше доста интересно пред представата, иначе ми од тоа колодиум, како се вика, лузната филмска што ми ја прават, вака да биде као оригинал, ова ми е тога ми изгорело кожата, гледате. И пред представава седам му шминкерна ми ја прават лузнава, едно 15-20 минути ми ја прават лузната. Тоа не се црта само, тоа се прави се. И слушам муабет во ходник, некаде 5-6 метри, веројатно подоле, посед, вака од шминкерната кај што сум. Доаѓа особа, од моја фела, му каже на еден од екипава ваква реченица. А не знае дека ја слушам. Дека го слушам. Јас слушам, го слушам. И вика, чув Сашо Тасевски ми кажа, вика, оди да гледаш Сашо Тасевски, е феноменален у представата. А ја, вика, им реков, сигурни сте дека за Сашо Тасевски ми зборите? Значи, како да ви кажам, вчера за ова разговарав и со режисеров на Куршуми над Бродвеј, со Ненад Витанов. Значи, до каде може од друга страна тој степен на негирање доди кај нас? Нема врска, не дека тоа ќе ме попали во моментот, него ти побудува други емоции, колку кај нас се во мнозинство ваквите. Да го прашаш, да ја прашаш, да пробаш да се сетиш, дали тој или таа, твој колега и колешка, има една улога направена во живот. Па ќе кажеш, добро, Пеки, вака негира на овој начин, на некој начин сака да те снизи у очите на околината, дури кога ќе направиш нешто добро, од смисла на сигурни сте дека се Сашо Тасевски ми зборите направил добра улога. Да е некој или некоја, да ја памтиш дека некоја улога направил, па да кажеш Пеки. Добро, не те сака и тоа е тоа. Ама кога тоа доаѓа од луѓе кои што, како да ви кажам, една улога не направили у театар. Цела кариера. И тука ти сваќаш уствари колку години си живеал во една средина кај што токму таквите кои што се мнозинство, тија подебувале кариерата или ти правиле разни джврчки или ти правиле стресови, они кажуеле, овој не го зима, не. Знам и ово. За жал, секој што се дознава после премиера, непоследно после премиера и така. Да видите до кај оди тоа кај нас, тој менталитет каков. Режисеров на Куршуми на Бродвеј кажу една ситуација, пред да некое време, пред да почнеме да работиме представата, кажуе кој сака да му игра представата, кажуе под делбата на улогиве кој сака,
и дотична особа која šta е да не кажем никој ништо, никако, му вика, мислам дека тој Саша Тасевски не тие некои избори маркетиншки трик и маркетиншки маркетиншки корисно. Фак. Да се крстиш. И после кога ќе дознаеш така некои работи, нели, такви ножови у грб од луѓе што не си ги очекувал. Значи, доволно си, со годиниве си поминали, од прилика знаеш дека тој иде така да не се возбудуваш, ама е во суштина страшно. Кога тоа доаѓа најчесто од луѓе кои што си седел со нив на маса, ти доаѓале дома, сте седеле по дома, сте правиле. Ја не сум... Требало да размисли дали сум ја добар избор. Шта речи, а сузо не пролети. И трета работа доаѓа вчера луѓе апропо приказната што ви ја кажав за кастинзите, уште ме викаат по кастинзи. Значи не можеш ти, пример, као, извинете што зборам сега вака у прво име, ама пример, не можеш ти како Саша Тасевски што си направил толку и толку улоги у театар, толку и толку добри улоги, по толку и толку улоги те памтаат, толку и толку награди глумачки си освоил. Значи како таков у Македонија ти се јавува некој си no name анонимус по телефон од некоја продукција, кастинг директор или што и да е, ти вика, Саша Тасевски, да, има една улога, 6 реплики у филмот на тој и тој или та и таа. Да дојдете да ве снимиме аудиција, ова кастинг правиме, да видиме дали ќе ни фатите око за улогава од 5 реплики таа. Ви текна на приказната која ја кажа. Нели, за последната моја аудиција, која кажав јавно прошлото излагање, реков, не ме барајте више за кастинзи. Јас сум од вас за кастинзи умрен човек. Не постојам. На кој му треба режисер ако снима некој филм, ако му требам ја, ќе се јави, ќе ми каже ти ми требаш да снимаш филм со мене. На кастинзи не ви доаѓа, пошто ја не сум само јас од тие такви. И вчера колега еден у пензија од Велешки театар, што му се дешавало исто, кој што има па он 150 улоги у театар. Нема што нема одиграно у театар. Завршен на времето уште, сега у пензија на Факултет за драмски уметности у Скопје, така натаму. И он ми доја, пошто гледал видеоролната и вика, кидеме, вика, утре на некој кастинг. Ми вика, мене се заебава. И нешто се заебаваме на тема, доаѓаат луѓе кои што биле на премиера, ја не ги знам кои се, ама ги знам, сум ги гледал и порано у театар, дали у публика, дали вака, небитно, која јас сум доаѓал да гледам, значи театарски луѓе доаѓаат и ние како што правиме муаве за кога ќе идеме на кастинг, на аудиција кога ќе идеме. Као е Шилјо Кураниве, што еден македонски глумец не познаваат. Освен тие што им се у сектата околу нив, со кои што се снимаат филмчиња, кои што немаат една улога од тие у сектата у театар направено, али ќе му се јави на Сашо, на Станко, на Петко, што имаат улоги у театри направено, што ќе му се јави, тојте на кастинг малку, да ве видиме дали сте талентиран. Па ќе те рече, режисерот одлуча, не ве фаќа камера, вас не сте за... И како што правиме ја за кастинг муабети, доаѓа од тој филен тројца публика и мене ми кажуваат, ми вика, леле, вика, нешто, вика, 2 пати сте подобар од глумецот што глуми во филмот Куршуми над Бродвеј на Вуди Ален. А тоа е глумец, познат американски, добар глумец, кој што и друг пат има игра на мафијаш у други филмови, кој што игра мојата улога, нели, на Чичо филмот на овакво. Ама вистина, он е, знаеш, баш като тоа е филм, баш како на филм, како да ви кажам,
такви му се улогите и тоа е на друго место кај што глуми. Финиш он само кажува реплика. Мислам, тоа е добар глумец, но таков стил има, значи не може он не е од тие глумци што може таква креација да направи нешто да ве мрдне со не знам колку забегано, ама е добар глумец. И се вика два пати сте подобар. Сака да кажа два пати сте живописен, поинтересен за гледање, за пратење, у таа смисла. Пошто ти овдека една работа. Нормално дека сум го гледал филмот, ја обично не гледам филмови, ако играм улоги за кои што постојат филмови, ја не ги гледам додека не завршам. И да сум ги гледал, не се потсеќам на ништо додека не завршам со мојата улога. И тогаш може пак да го одгледам некојаш после некој месец. А ова со овој конкретно Куршуми над Бродвеј, тоаш го пуштив до пола, го гледав, нешто не ме фати око филмов, ама знаев дека е тоа добар текст, без разлика што мене филмов него не ми фати око, иако ја го сакам Вуди Ален. И сега нормално дека тргам од тоа, го видов тоа, да викам ја вака ако го направам, тоа е сепак филм, ако го направам вака Чичу театар приближно на ова, викам нема никого да возбудам, пошто тоа само кажување текст, тоа филм, друга кога. И ја нормално си тргнав низ еден друг процес на градење на лик, кај што ќе бидеш и забележан и приметлив и кај што негативец, публиката да те засака, да те плаче за тебе на крај, да им е тешко што те убиваат, што прифаќаш доброволно да одиш у смрт и така. И тоа е уствари овака некоја вештина на градење на лик, вештина на глум. И се овие кажуваат дека демек сум бил далеко поинтересен од глумецот во филмот. Фала. Не помина 5 минути, доаѓа двајца други. Истата работа. Вика човече, ти од филмот, тој би вика, добро, ви кажав, нема врска тоа, нема врска со неговиот квалитет на глумецов и така натаму. Значи, таков стил има и тоа е сепак филм. И они, исто е поинтересен си од овој Чич што е во филмот, да. И овие си одат као, и ја остануваме со колега ми вика, Нишо, вика, ти вика сам да идеш утре без мене, вика на кастинг, демек после вакви комплименти сигурно ќе те прије, ја нема ти да идеш од утре на кастинг, сам ја нема да дојам со те. Викам, сакам да кажам. Утре да се снима Куршуми над Бродвеј, македонска верзија од македонски режисер. Ке ми се јава за кастинг. Ке отидам на кастинг. И нема да поминам. Можам со 2 раце да ви подпишам вака. Со 2 раце. И нема да поминам. Пошто не сум Джордж Клуни, не ме фаќа камера. Ова батеријава почна да се гаси, да прекинам тука. Ми ја свативте, мислам, поентата. На 21-ви е репризата на Куршуми над Бродвеј во Драмски театар, така да можете и на 21-ви да дојдете во склоп на фестивалот Рутаја. Извинете ако малце се заглушив и се занимавав со себе во видеото, ама ви кажав обично какви работи се случуваат и после добра премиера, што све можете да видите, да доживеете, да чуете, да се шокирате од блиски, од подалечни. Тоа е еден чуден свет. Или како што би рекле во представа, театарот е лудница од отворен тип, од отворен карактер.